26 медали, од кои девет златни, седум сребрени и 10 бронзени, освои карате клубот Партизан на традиционалниот интернационален карате клуб Ипон 2014 во Лесковац, Србија. На турнирот настапија 550 натпреварувачи од 40 клуба од домакинот Србија, Бугарија, Црна Гора и Македонија, а Партизан го претставуваа вкупно 33 натпреварувачи. Златен медал во категоријата кати освоија Дамјан Велков, Мартина Шахинова и Роберто Здравковски, додека првото место во борби им припадна на Мартина Шахинова, Василија Христиќ, Мартин Божинов, Роберто Здравковски, Димитар Јакимов и Мартин Стоименов. На карате клубот Партизан месецов му претстои уште едно учество на меѓународен турнир во Власотинце, закажан за 27 март. И од овој турнир кочанските каратисти редовно се враќаат со богата жетва медали.